Докторантовски анализите на здравствените власти кои што ги споделуваат и со медиумите покажуваат дека кардиолошките болести се најчестите коморбидитети кај пациентите, но и кај пациентите кои што изгубиле битката со коронавирусот. Што покажуваат ваквите статистики, зошто кардиолошките болести се толку застапени кај населението и треба ли да не загрижуваат ваквите состојби? Зголемениот крвен притисок, срцевата слабост, коронарната болест, аритмиите, тоа се кардиоваскуларни болести кои што пациентите ги прават помалку отпорни на вирусот. Не почесто се заразуваат, меѓутоа поминуваат со потешка клиничка слика и завршуваат во болница, хоспитализирани, па затоа и тие коморбидитети се застапени кај хоспитализираните со ковид инфекција. Кои се најзастапени кардиолошки заболувања, кога говориме за кардиолошките заболувања кај граѓаните? Зголемениот крвен притисок, срцевата слабост и коронарната болест, тие се најчести и во светски рамки болести водечки, статистички и за смртност, но и за инвалидност кај пациентите. За жал, текот на болеста на ковид инфекцијата кај овие пациенти е посериозен со бројни компликации. Имаме пациенти кои што како компликација имаат и срцев инфаркт, попуштање на срцевата функција, што и причина зашто и смртноста кај овие болни е поголема, кај што завршува со смрт. Така. А во светски рамки статистиките говорат дека околу 15% од пациентите кои што го прележале коронавирусот имаат постковид компликации. Како е кај нас состојбата? Дали со какви постковид компликации се соочуваат пациентите кои што го прележале коронавирусот и во делот на кардиолошките секако компликации кои се јавуваат? Ние не сме исклучок. 15 до 20% се статистиките од пациентите кои што имале потешка клиничка форма, кои што биле хоспитализирани, пројавуваат постковид синдром. Многу симптоми може да има. Од кардиоваскуларниот систем се манифестира со срцебиење, со варијации на крвниот притисок, чувство на тежина во градите, болка во градите, замор. По долг период им треба да се вратат во секојдневната функција, тоа што редовно го обавувале, и може да трае тоа со месеци. Во светот постојат пост-ковид клиники кои што прецизно ги следат овие состојби, не само на кардиоваскуларниот систем, ќе спомнеме еве од централниот нервен систем, главоболки, проблеми со концентрацијата, со памтењето, вртоглавици, од гастроинтестиналниот систем, проблеми со столицата, неформирана столица, болки во стомакот. Значи, еден сериозен процент, пациентите треба да се обратат за помош кај матичниот доктор или соодветниот специјалист. Така. Дали и како пандемијата и тоа што во текот на изминативе две години здравствениот систем беше целосно насочен само кон третман на ковид пациентите, влијаеше и влијае на кардиолошките пациенти? Какво е вашето искуство? За жал, искуството и нашите, и светските се дека многу од пациентите на некој начин беа ускратени во здравствениот систем да добијат соодветна помош. Голем дел од нив па се плашеа да дојдат. Мора јасно да знаат нашите гледачи дека капацитетите на нашата болница се отворени за сите болни. Буквално, секој што има здравствен проблем треба да се обрати. Кардиоваскуларните болни не треба да одлагаат ни контроли на терапија, нити симптоматологијата, ако налага да побараат помош, треба да дојдат. Соодветно, заштита, мерки се преземени, значи дистанца, носење на маски, проветрувања. Нема никаква бојазност дека некој во болница ќе се зарази од ковид, кога доаѓа на преглед. Рековме дека во текот на изминативе години здравството беше насочен повеќе кон ковид пациентите. Меѓутоа, градската обшта болница 8 септември, освен што ги изгрижуваше и најтешко болните, успеавте во текот на овие пандемиски услови да воведете и нови методи на лекување. За какви методи и процедури станува збор и за кои пациенти ќе има бенефит од истите? Ковид пандемијата, нашата болница ја истори во првите редови, тоа сите го знаеме. Ние воведовме пред две години служба за 24-часовно згрижување на пациентите со итни загрозувачки кардиоваскуларни состојби.
Во овој период околу 150 пациенти изгриживме со срцев инфаркт. Беа примени, стентирани, соодветно згрижени, од тоа 30-тина беа ковид позитивни. Почнавме со имплантација на срцеви песмейкери. Болните кои што имаат срцеви блокови, спора срцева работа, каде што начинот на лекување е вградување на песмейкер, ние ги прифативме. Тоа се 40-тина пациенти во овие последни две години. И покрај ковид-пандемијата, со поддршка на нашата управа, менеджментот, успеавме да уведеме како метода имплантација на срцеви дефибрилатори. Пациентите со малигни аритмии, неправилности во работата на срцето, кои што се витално загрозени, кај нив почнавме да имплантираме, тоа се посебен вид на песмейкери, кои што ги контролираат аритмиите. И последниве десетина дена, еве, да ја информираме јавноста дека успеавме да почнеме со вградување и на песмейкери за срцева ресинхронизација. Кај пациентите со срцева слабост, со слабо срце, кои што имат пречки во спроведувањето на импулсите, почнавме да поставуваме песмейкери, кои што ја синхронизираат работата на деловите на срцето, на тој начин ја подобруваат пумпната моќ на срцето, а со тоа и квалитетот на животот на овие пациенти. Тоа значи дека практично овие процедури кои што досега не биле достапни, сега им се достапни на пациентите во Градската општа болница 8 септември и дали се на товар на фондот? Тие се на товар на фондот, достапни се во клиничкиот центар повеќе години, не беа достапни на друго место. Еве, ние сме болница која што ги воведе тие методи, имаме едуциран персонал, имаме соодветна опрема и на овој начин помагаме на клиничкиот центар, колегите со кои што имаме одлична соработка, кои нормално од нив учиме, пошто кај нив е искуството, да се растерети клиничкиот центар и пациентите побрзо да дојдат до услугата. Така. Доктор Антовски, вие сте и раководител на кардиоваскуларниот центар на Градската општа болница 8 септември. Која е визијата за понатаму? Што понатаму, што во иднина со центарот? Кои се вашите очекувања? Моја желба и настојување е да се развиваме, по можност секоја година да воведуваме нешто ново, да помогнеме на нашите пациенти. Тоа ќе биде секојаш моја тенденција. Секако до сега имав поддршка од управата, очекувам и понатаму во уведување на нови методи. Еве, сакаме да уведеме и нешто што може би не е достапно во нашата држава. Фондот нормално ќе ни треба да не следи финансиски и веруваме дека тоа ќе се случува, се во интерес на пациентите.